Македонија и Норвешка во областта на одбраната развиваат повеќе проекти. Секако она што е најбитно за нашата држава е потенцијалната покана за полноправно членство во Алијансата на предстојниот самит во Чикаго во мај. Македонија и во сите алтернативи останува кредибилен партнер на НАТО, вели министерот Бесими. Разговаравме за идните теми на самитот на НАТО во Чикаго. Поддршката отворена што Норвешка дава за Република Македонија за членство во НАТО и разговаравме и од наш аспект за значењето на забрзување на евроатлантските интеграции и НАТО и за земите во регионот. Дали Алијансата подготвува некаков специјален договор со Македонија, со кој што ќе се потврди принципот на отворени врати и на тамошното проширување? Ние бевме разочарани на самитот во Букурешт, но нашата поддршка таму беше многу силна и ќе остане таква. Сега бараме начин како да го забрзаме овој процес. Јас се надевам дека на самитот во Чикаго ќе се демонстрира дека остануваме на истата патека за проширување. И по Чикаго, Македонија и натаму ќе учествува во мировните мисии на Алијансата. Ова го нагласил министерот Бесими на средбата со неговиот домакин Ејде, но и на предпладневните состаноци со началникот на Норвешката армија, генерал Харалд Сунде, и со Марија Ериксен, председателка на парламентарната комисија за надворешна политика и одбрана на Кралството Норвешка. По средбата со министерот Бесими овде во Осло, во главниот норвешки град, министерот за одбрана на Норвешка Ејде изјави дека Норвешка е длабоко разочарана што Македонија не стана полноправен член на Алијансата уште на самитот на НАТО во Букурешт 2008 година. Меѓутоа, исто така во заклучоците од средбата произлезе и фактот дека Норвешка силно ќе поддржува Македонија за полноправно членство во Алијансата и по предстојниот самит на НАТО во Чикаго во мај. Од Осло, за Македонската телевизија, Зора Богатинов.